Жителите на Босилово од вчера се гушат во чад откако попладнето е запалена депонијата која што се наоѓа на само неколку стотини метри од последните куќи на патот што води кон Радово. Тие реагираат дека е неподносливо да се дише поради ѓубрето што гори, но и високите температури. Депонијата во Босилово, која што се наоѓа во непосредна близина на домовите на жителите од ова населено место, е запалена честопати, не само во текот на летниот период, туку и преку зимата, кога загаденоста на воздухот и онака е превисока. Додека екипата на Канал Вис снимаше, на терен поминаа работници од комуналното претпријатие кои тврдат дека депонијата е намерно запалена. Не, тие што шетат, што берат шишини, може они да запалат. Пречи ли на населението запалени депонии? Еми, как не пречи, гледај шо е тоа? Чурле многу. Нек дојде пожарна, нек го гаси тоа. Па ние работиме го таа работа. Ние фрлиме. Ама не го запалиме ние. Друзи. Во комуналното работите? Да. Од општина Босилово велат дека вчера гаснеле со противпожарни возила, но поради ветрот чадот се пренесувал кон куќите и затоа морале да прекинат. Најавуваат поставување камери на депонијата, но и повеќе комунални редари кои што ќе ја надгледуваат.